Планината е наша, цевките да си ги земете дома. Не ја убивајте реката, не ја погребувајте во цевки. Преку видеообраќање и транспаренти на кои пишуваше „Спас за Лешница“, преку повици „Запрете ја хидромафијата“ и „Не го уништувајте срцето на Шара“, планинари и граѓански активисти вчера во местноста Долна Лешница на Шар планина го изразија својот револт од почетокот на изградбата на мала хидроцентрала во ова познато излетничко место. Побараа од надлежните државни институции итно да ја запрат изградбата на овој објект, за кој што велат трајно ќе ја уништи реката Пена. На едно такво убаво место, како ние што го викаме срцето на Шара, се гради една хидроцентрала за почеток, а се предвидени уште две, и се уништува една таква голема природа. И сега ние тука сме запрашани кој го прави сето ова. Значи, таа природа нема да остане, таа ќе отиде во неповрат, ниту нашите деца, ниту деца на нашите деца нема да го видат тоа. И тоа е една голема штета. Местноста Лешница со своите убавини оваа година привлече рекорден број посетители, кои за жал зад себе оставија голем неред. Планинарскиот клуб Јелак организираше еколошка акција, при што беа собрани повеќе вреќи смет. Како место познато и како еден така белег, еден од најубавите предели на Шар планина, во тоа предничеше и беше посетен од многу голем број на туристи, што до сега не било случај. Таа зголемена фреквенција остави многу, многу отпад и траги позади и редно е ние како тетовчани, пред се и како влюбеници во планината, да помогнеме и некако да се погрижиме за да го собереме тоа што несовесните посетители го оставиле. Ѓубрето кое што беше собрано беше транспортирано од самата Лешничка долина се до Тетово.